собрани да одбележиме значаен јубилеј, 70 години од постоењето и развојот на нашето училиште Андреја Савески Ќинџиш. Ова не е само бројка, туку сведоштво за генерации ученици, наставници и луѓе кои вложиле труд, знаење и љубов во градењето на оваа образовна институција. Нашето училиште гордо го носи името на македонскиот револуционер Андреја Савески Ќинџиш, личност чиј живот и дело се символ на храброст, пожртвуваност и љубов кон татковината. Андреја Савески е роден на 5 септември 1917 година во Егејска Македонија. Потекнувал од семејство со демократски дух, а своето образование го започнал во Ресен, а го продолжил во Битола. Подоцна студирал во Земун, каде што се вклучил во напредното студентско движење. Уште од младоста тој се истакнал како борец за правда и слобода. За време на Втората светска војна активно се вклучил во борбата против фашистичкиот окупатор. Делувал во Тетово и околината, каде што ја ширел партизанската мрежа и учествувал во организирањето на отпорот. Неговата активност била насочена кон создавање слободна и независна Македонија. Во јуни 1943 година, при подготовка на партизанските акции во Мавровскиот регион, неговиот живот трагично згаснал. Загинал млад, на само 25 години, но зад себе оставил силна порака дека слободата се гради со храброст, идеали и жртва. Токму поради тоа, неговото име денес живее преку нашето училиште и преку сите нас. Почитувани, нашето училиште е основано пред 70 години, во период кога образованието било клучен столб за развој на општеството. Од своето основање па до денес, училиштето постојано се развива, расте и се модернизира, следејќи ги потребите на новите генерации. Нека делото на Андреја Савески Ќинџиш ни биде вечна инспирација, а нашето училиште да продолжи да биде светилник на знаењето и воспитувањето уште многу години.